Добар ден на сите. Јас сум наставничката Виолета Стевановска и сум оделенски наставник во Основното училиште „Свети Климент Охридски“ Битола, предавам во четврто оделение. За денеска, на овој час, во оваа презентација, во ова видео, ќе разгледуваме од предметот Општество една многу интересна наставна единица која се однесува на одредувањето на страните на светот, односно картографско описменување. Ајде накратко да видиме како ќе ги одредуваме страните на светот, кои се главни страни на светот, на кој начин да се снајдеме на картата, односно како да ги определиме и на кој начин да ги читаме картите. Најпрво да ви поставам едно прашање. Сигурно сте слушнале за некои страни на светот, односно сигурно во другите наставни предмети и околу вас во разговорите сигурно ги имате споменувано страните на светот. А тоа се исток, запад, север и југ. Значи, овие се сите главни страни на светот. Географските карти се карти кои се изработени во многу мал размер, значи во зависност од тоа каква потреба има за изработка на таа карта, и на нив се наоѓаат реките, планините, езерата, рамнините, висините и слично. Значи, на една географска карта можеме да заприметиме сѐ што има во една земја. На пример, кога ќе ја гледаме географската карта на нашата република, значи можеме да забележиме дека таа има различни бои, различни знаци и така натаму, додека пак, ако ја гледаме географската карта, на пример, на Италија, можеме да заприметиме сосема други бои, сосема други знаци и така натаму. Меѓутоа, постојат универзални знаци на самата географска карта, кои се такви какви што се, со цел да можеме да ги препознаваме, да ги научиме и да ги читаме сите географски карти. Каде се наоѓаат страните на светот, односно како ќе ни биде полесно на една географска карта да ги одредиме страните на светот? Од десната страна на картата се наоѓа исток, од левата страна на картата се наоѓа запад, горниот дел на географската карта е север, а на долниот дел на географската карта се наоѓа југ. На сликата ви е покажан компас и картата на Република Северна Македонија, со цел да видиме каде се наоѓаат главните страни на светот. Значи, како што кажав, имаме исток, десно, запад, лево, север, горе и југ, долу. Исто така можеме, тие се обележани, значи главните страни на светот на овој компас се обележани со црвена боја. Меѓутоа гледаме дека помеѓу главните страни на светот има стрелки кои се обележани со сина боја и тие ги одредуваат споредните страни на светот. Односно, меѓу запад и север е северозапад, меѓу север и исток е североисток, меѓу исток и југ е југоисток и меѓу југ и запад е југозапад. Односно, со конкретен пример, на југозападната страна се наоѓаат Охридското и Преспанското езеро. На јужната страна се наоѓа градот Битола, на северната страна се наоѓа градот Скопје и така натаму. Значи, на овој начин ќе можеме да одредиме на која страна се наоѓаат различните градови во нашата република. Читање на картите. Значи, добро гледате дека во позадина на овој слајд се наоѓаат голем број на карти кои имаат различни бои. И гледаме под секоја карта дека има квадратче, односно правоаголниче, каде што нешто се објаснува. Тоа ќе го видиме понатаму како се читаат тие карти и што всушност означуваат. Значи, секоја карта има свои картографски бои и картографски знаци. Значи, има одредени бои, има одредени знаци. Познавајќи ги нив, значи познавајќи ги картографските бои, картографските знаци, ние можеме да ги читаме картите. Како што ви кажав, картата на бои е универзална и таа важи за сите карти. Значи, без разлика дали сме во Македонија, дали сме во Америка, во Австралија или така натаму, картографските бои се исти насекаде и означуваат исто. Истото тоа се случува и со картографските знаци. Ајде да видиме кои се тие картографски бои. Како што можеме да видиме, Гледаме дека со црвена боја се наоѓаат планините, со бела боја, значи зборувам за картографските бои, со бела боја се многу големите висини, значи таму каде што имаме многу голема надморска висина, понатаму со окер боја или кафеава боја се ридовите, рамнините се измеѓу зелена и сина боја и водата е означена со розова боја. Додека пак на другата страна се прикажани различните картографски знаци, кои можеме најчесто да ги сретнеме во картите, особено во оние карти кои ни служат за ориентација. Во зависност од тоа каква карта е таа што ја држиме во рацете, значи дали ни го прикажува населението, дали е релјефот или така натаму, значи постојат различни картографски знаци. Овие карти, овие знаци, односно картографските бои, картографските знаци, се однесуваат строго за релјефните карти, односно картите каде што ни означуваат релјеф и на нив можеме да ги сретнеме овие знаци. Е сега, рековме дека треба да се оспособиме да ја читаме картата. За да може тоа да се направи, најпрво треба да знаеме што и каде се наоѓа. Значи, во горниот агол се наоѓа името на државата за која е картата. Значи, најчесто во тој дел се наоѓа името на картата. Понатаму, линијарот со бројки 1 спрема 500, 1000 во овој случај, ни го претставува размерот, односно колку пати оваа карта е смалена. Значи, колкава е нејзината големина, односно за колку пати ни се претставени сите објекти кои се во оваа карта, односно тие се со размер 1 спрема 500 000, значи за 500 000 пати е намалена од вистинскиот изглед, оваа карта е намалена од вистинскиот изглед на територијата на Република Северна Македонија. Понатаму, гледаме дека има тука и релјеф. Релјефот е претставен со различни картографски бои, како што ви споменав претходно. Значи, секоја одредена надморска висина има различен изглед, односно различни релјефни бои, картографски бои, со тоа што можеме да го препознаеме за каков релјеф станува збор. Долу, обично во десниот агол, е претставена легендата. Значи, како што споменавме претходно, во легендата се наоѓаат картографските знаци и преку тие знаци ние можеме да видиме каде и што се наоѓа. Значи, можеме да видиме каде има рудници, каде има термоелектрани, каде има сообраќајници, каде има автопати, кои се главни патишта, каде има аеродроми и така натаму, каде имаме меѓуградски превоз и така натаму. Значи, сето тоа е објаснето во легендата. Значи, во легендата се наоѓаат токму картографските знаци. И исто така, на долниот дел од легендата, како што можете да видите, има висинска скала. Односно, боите што беа на претходниот слајд, односно во претходниот дел од видеото прикажани, тука се напишани, односно нацртани се во вид на оска, со тоа што со самата боја ни се прикажува за кое ниво на надморска височина станува збор. Значи, гледаме како што оди да се затемнува бојата, така се зголемува и надморската висина, за да врвовите кои се со многу голема надморска висина се означени со сива или со бела боја. Ако ја разгледаме оваа географска, односно релјефна карта, можеме да заприметиме дека нашата земја преовладува претежно планински релјеф, значи имаме многу височини, висорамнини и планини, додека пак во средишниот дел можеме да заприметиме реки и зеленило, односно тоа се низини кои се со плодна почва и се обработуваат. Исто така, со сина боја се означени езерата, кои можеме да ги видиме, а тоа се трите езера, и тоа Охридско езеро, Преспанско езеро и Дојранско езеро, кое е најмалото езеро. Значи, тоа се тие елементи на картата кои ќе треба да ги запомните каде се наоѓаат и што објаснуваат, за да знаете кога ќе ги видите, како да ги препознаете и како да ги толкувате. Значи, самиот размер се наоѓа веднаш под името на картата. Значи, таму го претставува размерот. Понатаму, во легендата се картографските знаци, односно сите оние картографски знаци кои претходно ви ги покажав, и исто така лентата со висинска скала која ја прикажува надморската висина на земјиштето во одредени делови на таа карта и ни служи за одредување на надморската висина. Мислам дека доволно зборував јас. Сега имам една задача за вас и истата треба да си ја запишете во вашите тетрадки, малку да истражувате, да ги користите сите податоци од ова видео и она што ќе го добиете да го запишите во вашата тетрадка, па потоа вашата наставничка да може да го провери. Значи, истражете и напишете на која страна се наоѓа градот Битола, Охридското езеро, Шар планина и градот Скопје. Се надевам дека ви беше јасно, интересно и предизвикувачки и на тој начин ќе можете да истражувате и самостојно да ја решите оваа задача. Ви благодарам за вниманието.